Со усвојувањето на законот со кој се овозможува легализација на трактори, приколки и останата земјоделска механизација за кои собствениците немаат никаков документ со кој би ја докажале собственоста, а ги имаат набавено уште во времето на СФРЈ, земјоделците ќе го решат повеќе деценискиот проблем со кој се соочуваат, а со тоа воедно остваруваат и дополнителни вредности и да ја засилат својата конкуренција преку добивање средства од програмата за рурален развој. На земјоделските производители им е овозможен уште еден рок во кој ќе можат да ги легализираат и помошните објекти, пластеници, амбари, штали и слично, кои се наоѓаат на нивното земјоделско земјиште. Ги информираме земјоделците да имаме еден нов момент со новите законски решенија. За долги години назад се провлекуваше една проблематика кај земјоделците кои што своите земјоделски машини ги поседуваат со долги години назад, а нема решен статус. Сега веќе со едно законско решение можат да си пристапат кон легализација на својата механизација, како погонските, така и приклучните, односно како ако тракторите во прашање, значи и приколките со нив, со тоа што тој рок веќе е започнат, тече и трае до 4.4.2013 година, до кога треба да пристапат кон основниот суд за нас овде во Кочани, каде што ќе побарат да им се легализира ваквата механизација. Потоа тече процедурата заедно со во Министерството за земјоделие, потоа и во самата подршна единица, каде истите тие нивни барања ние ги истакнуваме на огласна табла и во рок од 30 дена, ако не се јаве друг собственик на истата механизација, тогаш судот пристапува кон издавање на решение со кое што го потврдува веќе и собственикот, односно легализираното ваква земјоделска машина. Потоа следува друг рок еден кој што трае до 10.10.2013 година, односно 6 месеци понатаму за истата механизација да биде и регистрирана, што е еден нели долгогодишен мачен проблем кај земјоделците и не можеа својата механизација да ја оттугуваат, да ја преведуваат и така натаму. Сега веќе се во можност да го направат и тоа. Тоа е едната работа која што е регулирана и другата работа за која што можеме да проговориме, тоа е како што беше до сега легализирање на објектите во урбанизираните средини. Сега ова е легализирање на објектите и на земјоделските површини. Овде припаѓат како оранжериите, така некои фарми и сето друго од објекти кои што се од примарна вредност, односно дејност на земјоделците, значи како што реков на земјоделските површини. Може да се пристапат кон општините за нивно легализирање. Постапките за легализација на земјоделската механизација и објектите изградени на земјоделското земјиште се значително поедноставени, што дополнително заедно со овие законски одредби им го олеснува земјоделското производство на